Американската јавност ги дозна првите детали за повеќето извршни наредби кои ги планира новоизбраниот претседател Џо Бајден, откако на 20 јануари ќе ја преземе функцијата. Бајден уште во првиот ден ќе објави декрети со кои ќе укине забраната за патување од повеќе земји со мнозинско муслиманско население и ќе ги врати Соединетите Американски држави во климатскиот договор од Париз. Тој исто така ќе се фокусира и на обединувањето на децата со родителите имигранти кои беа раздвоени на границата со Мексико, како и да преземе повеќе мерки во борбата против COVID-19. Целта на Бајден е да сигнализира јасна промена од политиките на администрацијата на Трамп. Бајден се очекува до Конгресот да испрати и нов предлог закон за имиграција, како и план за справување со економските последици од пандемијата вреден 1,9 трилиони долари. Бајден најавува и дека целта на неговата администрација е во првите 100 дена да вакцинира 100 милиони луѓе, опишувајќи ја програмата за вакцинација на Трамп како катастрофален неуспех. Тој ќе нареди и задолжително носење маски за справување со брзото ширење на вирусот. One of our 100-day challenges is to mask up everyone. The day we're inaugurated, I'm going to ask you to mask up for the next 100 days. This is not a political issue. And I will issue an executive order to require masks where I have the authority to do that. For federal workers, in federal property, on interstate travel, like trains and planes. Бајден ја презема власта во Соединетите Американски држави во периодот кога пандемијата предизвикува најтешки последици досега. Повеќе илјади луѓе умираат секојдневно, а бројот на заразени е драматично зголемен. Покрај вирусот, американците се уште се во шок од политичкото насилство и упадот на бесната толпа најверни поддржувачи на Трамп во Конгресот. Една од темите на инаугурацијата на Бајден е и слоганот „Америка обединета“, при што се очекува тој да зборува за залекување на длабоките поделби во јавноста. Сите 50 американски држави се под засилени мерки на обезбедување заради стравувањата од ново насилство од следбениците на Трамп, кои се уште не признава дека нивниот миленик убедливо изгуби на изборите во ноември. Дури и за стандардите на инаугурациите на американските претседатели, мерките за обезбедување во Вашингтон за церемонијата во среда се без преседан. Километри од улиците во главниот град се блокирани со бетонски бариери и метални огради, а повеќе од 20.000 припадници на Националната гарда се распоредени во Вашингтон. FBI предупредува за можно ново насилство и протести на добро вооружени поддржувачи на Трамп. Силните мерки на обезбедување следуваат откако Доналд Трамп стана првиот американски претседател кому двапати му бил изгласан импичмент. Тој сега се соочува со судење во Сенатот по обвинувањето за поттикнување на бунт. The gentleman from Ohio is recognized.